Бесплатна обука по највисоки стандарди, загарантирано вработување по завршување на обуката, бенефициран работен стаж и меѓународна размена на пилотски искуства. Ова се мал дел од придобивките кои што ги нуди Центарот за обука на пилоти во Скопје, единствениот во Југоисточна Европа. Оваа институција е проектирана да едуцира пилоти на хеликоптери оспособени да извршуваат сложени воени мисии. Денеска пријавените кандидати имаа можност од предавање на еден од инструкторите да дознаат што носи оваа професија и како да се стигне до неа. Од кога е отворен конкурсот, досега се имаат пријавено над 100 кандидати, од кои првата фаза ја имаат поминато само четворица. Ја поминавме првата фаза, која што беше летање на воздухопловот Злин 242Л, каде што е изложен тука на нашата постојка. Моментално сме на обука на овие хеликоптери тука, Бел 206. На почетокот сме на обуката и тоа што можам да кажам е дека чувството одозгора да се гледа, да се лета е нешто што треба навистина да се доживее. Се работи за една професија која што е несекојдневна. Буквално бара многу вложување, многу труд и работите нешто што нема прилика секој да го работи. А најмногу од се е тоа што ја имате најубавата канцеларија на светот. Според формацијата, армијата не располага со доволен број на пилоти, затоа и ваквите конкурси се спроведуваат. Има место за сите и би ги повикале сите заинтересирани да се пријават на конкурсот и да се придружат. Имаме кандидати кои што и млади луѓе во Македонија кои што ги задоволуваат критериумите за да бидат пилот. А обуката во центарот би, без лажна скромност, би кажале дека е на врвно ниво. Учиме од, малтене, од најдобрите. Искуствата се пренесуваат од Воздухопловната академија на Израел, така да би рекле дека ги задоволуваме светските стандарди. Заинтересираноста за оваа професија расте од година на година, но пилоти стануваат само оние кои што ги исполнуваат сите критериуми, односно оние што ќе ги поминат сите предвидени фази од обуката. Како примерни критериуми се наведени високото образование, солидно познавање на англиски јазик, возрасна граница до 28 години, интелектуални и физички способности. Обуката трае 18 месеци и опфаќа 350 часа теоретска настава и 180 часа летање.